Значи на почетокот на месецот спроведивме една активност која што доста сме задоволни од неа. Распишавме конкурс на тема «Јас имам право», на која што добивме голем број на проза и поезија од нашите соученици. Исто така, ние заедно, тројцата правобранители, ги разгледавме тие состави и устрана на поезијата што беа напишани и ги избравме едни од најдобрите, на тој начин што избравме прво, второ и трето место. На наградените ученици им доделивме значи, дипломи. Исто така на настанот учествуваја и писатели кои што му доделуваја книги. Во наредниот месец планираме друга активност, а таа ќе биде околу дебата, околу врските на децата, бидејќи мал број од децата ги знаат своите обврски, а повеќето ги знаат своите права. Меѓутоа не знаат дека секое право е поврзано со обврск. Оваа година за прв пат во нашето училиште се воведе значи како институција детето правобранител. Значи улогата на детето правобранител е всушност да ги брани правата на децата, односно доколку има повреда на некое нивно право. Во тој случај значи детето правобранител ќе интервенира во тој случај, но секако доколку претходно тоа дете, односно наш некој соученик ни се обрати. И при тоа ние можеме да превземеме најразлични работи, односно прво да се обидеме да го решиме проблемот на ниво на училиште, а потоа доколку тоа не биде возможно, можеме да се обратиме и до повисоките органи. За таа цел, за тоа како ние да интервенираме и како ние да работиме, бевме на неколку обуки, т.е. на две обуки, на кои што научивме на едната обука за специфичната улога на детето правобранител, а дека пак на другата обука зборувавме општо, односно зборувавме за конвенцијата на дете. Денес детскиот правобранител спроведе нова активност во Средното економско училиште Јане Сандански, имено денес детските правобранители направија инфоден, каде што направија мал станд во холот на нашето училиште и на двата големи одмори од прва смена и од втора смена ги запознававме учениците со улогата на детскиот правобранител. Односно, многу од учениците не знаат која е нашата улога и не си ги знаат повторно своите права, но и обврски, па така денес се потрудивме малце на поинтересен начин да им ги покажеме правата и обврските на учениците од Средното економско училиште Јане Сандански, а воедно и да ги запознаеме со нашата институција. Ставивме на зидот хамер, каде што може учениците да ги кажуваат своите права и обврски, исто така и кутија во која што може да ставаат представки доколку имаат некоја жалба. Исто така, значи, на сите оние кои што не знаат која е улогата на детето правобранител, односно каква институција станува збор детскиот правобранител, може да ја посетат нашата фан страна на Facebook, имено кликнете на детски правобранител со ЕУ Јане Сандански Битола или да ни пишуваат на нашиот мејл кој секако се разбира може да го најдите на нашата фан страна.